Средношколците од Никола Карев од текстилната струка овие денови повторно влегуваат во хуманитарна мисија. На часовите по практична настава шијат постелнина за детското одделение при Струмичката болница, а изработуваат и униформи за своите врсници од училиштето Димитар Влахов, угостителска струка. Ова не е прв пат учениците да шијат постелнина, перници, униформи за вработените во јавните институции во Струмица. Во ова училиште изработувавме повеќе изработки и навлаки, кои што ќе бидат доделени во болницата, во одделот на педијатрија. Повеќето изработки се изработени со рачна изработка, а и нашето училиште ни овозможува услови да шиеме на нашите машини со помош на професорите. Исто така, изработивме многу постелнини кои што ќе бидат доделени. Ова е веќе околу трети пат кој што изработуваме такви изработки, кои што како повод сакаме да поттикнеме и нашата работа, исто така да помогнеме и на другите. Овој повод е пред се за новогодишните празници. Исто така изработувавме униформи за Средното општинско училиште Димитар Влахов. Униформите се за смерот за угостителство, кои што ќе му овозможуваат полесна работа и желба за работа, а исто така и за учење, да постигнуваат и тие успеси како и ние што постигнуваме. Нови триесетина постелнини треба да изработат текстилците од Никола Карев од Струмица, со што бројката на донација ќе биде околу стотина парчиња. Упатија благодарност и до компаниите кои им обезбедуваат материјали за да средношколците од една страна стекнуваат практично искуство, а од друга страна прават добри дела за самата заедница. Во моментот сме на работна акција со учениците на практична настава. Спремаме постелнини за детско одделение во болницата. Работиме со сите ученици, спремавме и украси за Нова година. Во главно, работиме постелнини, кои што дел се од наши пари од училиштето, а дел ни се од спонзори, кои што ни донираа материјали, а ние ги подготвуваме. Тоа беа фирмите Шиле од Дабиле и Тошо Арабаџиев од Струмица, а имаме донација и од Тозо, кои што се предвидени за други, нели, наши замисли и проекти. Значи, колку што ве разбрав, ова е по часовите за практична настава, да, каде што учениците стекнуваат вештини, а паралелно вие изработувате и материјали, односно постелнини и облеки за други институции, колку што ве разбрав. Да, тоа е на практичната работа која што се обавува овде во нашето училиште со цел, еве, тие работат и по програма, но кога имаме такви проекти, сакаме да помогнеме, да донираме нешто, но најчесто, нели, со дел од средствата од нашето училиште, но, еве, апелираме и до други фирми, како што се фирмите кои што ги спомнавме, Шиле од Дабиле и Тошо Арабаџиев од Струмица, кои што ни дадоа дел од материјалите и ги направивме повеќе парчиња на постелнина кои што ќе служат во болницата на нашите граѓани. Средношколците од Никола Карев од текстилната струка изработија и новогодишно катче, а дел од своите струки постојано работат во интерес на заедницата. Неодамна учениците од дрвено-преработувачката струка изработија плакари и маси за училиштето, а ги бојадисаа и сите огради во школата.